Натпреварите во фудбалска Европа започнаа најрано во изминатово лето за Пелистер. Во Интертото купот, првата пречка беше аматерскиот тим од Луксембург. По подолго време, стадионот на Тумбе Кафе во идентична атмосфера од пред десетина дена ја поздрави првата победа во Европа. Пелистер Хопшајд 3:1. Раното водство на гостите преку Ел Гут во третата минута беше мотив за вториот дел од натпреварот. Тренерски во 47-та, Грозданов во 80-та и Елмазовски во 87-та го поставија конечниот резултат, кој беше доволен за реваншот кој Пелистер повторно го доби со голот на Момировски во 86-та минута.